У три во четврток на територијата на општина Велес ќе се спроведе вонредно третирање против крлежи. Прскањето ќе го спроведе стручна екипа на Центарот за јавно здравје и во двата дена истото ќе започне во 10 часот. Ќе бидат опфатени јавно прометните површини, тревата и патот. Оние граѓани кои се заинтересирани да извршат третирање против крлежи во собствените дворови можат да се обратат во Центарот за јавно здравје. Утре пак, во периодот од 5 до 8 часот, ќе се спроведе и вонредно прскање против комарци. Границата на третирањето е езерото Младост, село Отовица, местност Јарбош, по течението на Вардар, од север, од село Башино, село Низвелес, се до вливот на река Бабуна и село Горно Караслари. На запад границата започнува од населбата Превалец преку населбата Керамидна кон фабриката Киро Ќучук и селото Горно Оризари. Со третирањето ќе биде опфатено целото градско и приградско подрачје, реката Вардар по целото течение. Пчеларите за време на третирањето и 3 до 4 часа потоа треба да ги затворат кошниците со пчели заради можноста од влијание на средството со кое се врши третирањето врз безбедноста на пчелните семејства. Во случај на врнежи, прскањето против комарци и крлежи ќе се спроведе следниот ден.